Државна лотарија на Македонија во Штип денес отвори нов продажно-исплатен пункт кој е единствен во источниот регион. Во лотарија сметат дека играчите на Лото од Штип и регионот заслужуваат поголема непосредност и дополнителна услуга. Да, ова е ново уплатно-исплатно место на Државна лотарија, па сите љубители на игрите на среќа, освен на што ќе можат да си ја предизвикаат истата со купување некоја инстант грепка или уплаќање лото, ќе може и да си ја подигнат својата остварена добивка. Зборуваме за добивка над 5000 денари, така што ова место ќе функционира и како една благајна за сите оние добитници на игрите на среќа. Ова се однесува за источниот регион во Македонија, така, Штип и пошироко, претходно беше во Кочани, сега само во Штип. Да, имавме во Кочани регионална благајна, но ете слободно може ете тука да дојдат и да си ја подигнат својата добивка, а јас се надевам дека ова место ќе донесе навистина многу среќа на сите играчи на Лото и на Инстант лотаријата, па ќе имаме причина еве повеќе да се дружиме и да го посетиме ова место и нормално да направиме интервјуа со нашите среќни добитници. Денешното свечено отворање е и повод од лотарија да понудат што на располагање во моментов и стои на потенцијалните добитници. Нашата седумка се зголемува од коло во коло, а во саботното издание ќе изнесува над 1 170 000 евра. Јас се надевам дека ова продажно место ќе донесе среќа на сите штипјани, па ете ќе славиме за седумка во Штип. Но покрај тоа што ете сите љубители може да си ги уплатат своите седум среќни броеви овде, значи може и да се вклучат во инстант лотаријата. Кога се во прашање инстантите, само да напоменам дека неодамна го пласиравме нашиот најнов инстант лоз Доме сладок доме со понуда пет стана во Скопје како главни премии, а тука ни е и новата серија од инстант лозот Макси Златна рипка со можност за добивање на 1 милион денари и се разбира останатите инстант игри кои што се дел, нели, од нашата инстант лотарија. Така што многу можности за среќа, а многу можности за добивка. Потребно е човек да верува и да ја предизвика среќата, затоа што не се знае кога е нашиот среќен ден. Дали отворањето на новото продажно место е можеби и среќа за играчите одовде и што би направиле со парите доколку добијат седмица на Лото која изнесува 1 175 000 евра? Јас сум 60 години, ќе си купам една убава количка, на внучињата ќе им подарам нешто, поклон, и за стари години ќе си ги чувам да ги потрошиме со сопругата. Дај Боже, нека падне, ако сум среќен. Ама два пати ми падна. Колкав износ? Е, па, еднашка 13 000 евра, еднашка 8 000 евра. На Лотарија на Македонија? Да. Честитки. Фала. Би помогнала сите болни да можат да се излечат, би ги донирала за нешто такво. Ќе ги давам на сиромасите или на пратениците да си покачат уште малку пензијата. Ќе ги поделам на децата. Па, не знам, прво на сиромасите како нас би помогнал, па после тие останатите пари на нас ќе остане. Нешто што би ме обезбедило за цел живот. Не знам. Најосновното, фундаментално работи. Ќе ги давам на помладите да располагат со нив, малку да поработат, малку да се заинтересират за животот. Уствари, кај нив интерес е животот. Така да и биде уште поинтересен. Што би направила? Па имам внуци, нека се живи и здрави. На мене сега овие години ништо друго не ми треба. Само би ги дала на фамилијата. Леле, си купам џип, џип ми е желба голема. Џип убав голем ќе си земам. Мислам, за целата фамилија, не само за мене. Тоа ни е желба, стварно. Ја добро би ги уложила. А некој бизнис, пош ќе фанеме некој подобар. Ќе видиме. Ќе ги давам на сиромашните, во добротворни цели ќе ги дадам. На овие луѓе им требаат пари многу. А на нас колку има, толку. Ќе ги поделам на внуците. На внуците, така? Да. Колку внуци имате? Осум.